Манипулациите на власта одат до таму, што сега на крајот бербата и откупот најавува дека наводно винаријата Вардар ќе го откупела вишокот на грозје на 20 милиони килограми. Дали владата знае дека ова винарија последен пат откупувала во 2020 година, и тоа со капацитет од одвај 7 милиони килограми? И дали воопшто е познато финансиското портфолио на оваа винарија? Го повикуваме премиерот Мицковски да излезе на терен меѓу вистинските лозари, да ги погледне лозарите во очи и да понуди реално решение за откуп на грозјето. На лозарите не им треба нов Светмилк, ново повардарје, потребна им е вистинска поддршка и конкретни решенија. Почитувани, оваа влада покажа целосно незаинтересираност за една значајна земјоделска и извозна гранка, како што е лозарството, од која егзистираат над 11.000 лозарски семејства. Владеачкото мнозинство на ВМРО-ДПМНЕ застана против лозарите и не го поддржа предлогот закон на СДСМ за дополнителна финансиска поддршка на лозарите од 3 денари по килограм и против укинувањето на одредбата која дозволува 8% намалување на откупната цена.